вечер со кот. Од овде, од манастирот во Варош. За него пишува дека, освен како што гледате исклесан во карпите, тој со огромна внимателност е поставен да не се повреди она што Бог преку природата му го дарил на човекот. Но ова, за жал, не е емисија за промоција на можеби едни од ретките и најубавите манастири во Пелагонискиот регион, но и во Македонија. Трескавец, Зрзе и Варош. Ова е емисија која ги анализира состојбите. Зошто се запали уште еден конак? Кој е одговорен за ваквите состојби? Оној што стопанисува со објектот, оној кој треба да се грижи државата или ние, верниците и луѓето кои го посетуваат? Велат Трескавец два пати го одземал здивот. Првиот пат искачувајки се низ карпестиот предел за да се стаса до него. Вториот кога ќе се види, луѓето занемувале. За несреќа, јас не можев да го видам ниту денеска поради снегот, меѓутоа ниту заради тоа што веќе не постои голем дел од него. За среќа остана вековната црква. Горењето на овие конаци уште еднаш може би даде Божја порака како треба да се грижиме за манастирите, или пак укажува што треба се да се направи во системот за заштита на манастирите од пожари. Место каде што трескаат ровји, вака манастирот на Злато Врв го добил името познато меѓу народот како Трескавец. Преданието вели дека за да го заштитат, монасите на највисоката точка ставале златно јаболко, па затоа и местото каде се издига е наречено Злато Врв. Очигледно јаболкото одамна го нема како заштитник. Па манастирот кој издржувал и молњи и грмотевици, вековни битки и опасности, во последните две децении двапати е жртва на пожар. Пред оној во 1990, пожар го зафатил во 1867. Три пати гореле конаците, а за среќа ниту еднаш црквата, стара 7 века. Околу 14 часот пожарот почнува да се шири на кровот на западниот блок од конаците. Отецот Калис, монахот, не знам, ете го фатила паника, не се јавува на 193, него се јавува на мојот телефон и ми кажува дека значи изгоре манастирот. Со овие зборови, изгоре манастирот. Станко Колески е командир на противпожарната единица во Прилеп. Прв го добил повикот за помош. Помислил дека на пожарникарите им требаат 45 минути за да стасаат до таму, затоа што нема пат, му создале паника. Веќе ја видел оваа слика. Го гасал Трескавец и на 9 јануари 90-та. Искрено ме фати паника затоа што знам што значи градбата, знам што значи пристапот, знам што значи гасењето на тој пожар. Мислам предвреме ја има сликата што може да биде во и за жал се обистини целата таа работа. Недогорени жарчиња од дрва во ќумбето во една од собите. Манастирот во неделата имал посетители. Некои престојувале, преспале во конаците. Грејењето овде е главно на дрва, но гостинот веројатно не го изгасил огнот. Дрвата останале да тлеат. Силен ветер дувал околу манастирот. Официјално не се знае од што изгореа конаците, како огнот се искачил на кровот. Неофицијално, недогорените дрва и можеби неишистениот оджак се причина за пламените јазици. Онаков еден пожар за да излези на кровната конструкција и да зафати една голема површина, секако дека тлеел подолго, па можам слободно да речам неколку часови. Кога ќе настане пожар, битно е да се реагира во првите 5 до 7 минути. Овде бил забележан откако се распламтил на покривот. Двајца луѓе престојувале. Монахот Калист, кој е таму веќе 9 години, и еден странец, гостин. Цепејки дрва, странецот забележал дека има пламен. Со монахот се обиделе да гасат, но попусто. Пожарникарите го затекнале во фаза кога е многу тешко да се гаси. Првата наредба беше да се действува со помпа, со трева, дали може нешто да успееме. Потоа со дел од екипата, влегове внатре, внатрешниот дел. Кога се забележа пожарот дека е веќе навлезе во конструкција, во кровната конструкција и во новиот дел, навлезене, ефект да се пристапи до гасење. Се работеше за пожар кој што ние стручно го нарекуваме во разгорена, односно разбуфтана фаза. Значи целиот објект беше во пламен. На монахот најбитно му било да ги спаси вредните икони кои се чувале во старите конаци. Не го спасил ниту канаринецот,
другар во самотијата, ниту компјутерот, ниту манастирските пари. Го спасил највредното. Влегавне со полицијата исто, учествуваја и тие, и извадавне нешто дел од материјала, од архивата Шомбеја, некои предни книги таму. За еден час конаците изгореа. Оние кои дојдоа да ги спасуваат, можеа само да гледаат како се топат во огнот. Оти според пожарникарите, кога покривот ке падне, тогаш нема спас. Па некаде излезе дека е од 160 до 170 метри должински. Значи, толкава една површина, просториите се широки 4 метри, плюс чардаците, односно балконите, некаде околу 4 метри, можете да замислите колкава се површина изгоре. Владиката Климент е веде старешина на Трескавец. Под негова духовна закрила се и монасите од Зрзе и монахините во Варош. Старешинството значи не само духовност, туку и менаджирање со објектите. Се сретнавме во Варошкиот свети архангел Михаил, исклесан во карпите, издигнат во подножието на Марковите кули и Варош. Одовде Прилеп се гледа како на дланка. Кога го прашав чувствува ли одговорност, тој имаше смелост да даде потврден одговор. Постојан жител во манастирот е монахот Калист, на кого што можам да кажам целата тежина припаѓа и е. Меѓутоа, не бегаме од одговорноста, некој начин се што ќе се устрои по однос на манастирот Трескавец, како со таа должност која што ја имам, поминува преку мене. Не успеавме да го видиме монахот Калист, човекот кој вели дека ако треба ќе спие и под ведро небо, но ќе остане во Трескавец. Местото каде го поминал искушеништвото. Се обидал да гаси со она што го имал. Неколкуте противпожарни апарати, но било невозможно. Во моментот го изби пожарот, кога монах Калист се обиде со вода да изгасне, се случи прекин на електрична енергија, која што автоматски го исклучи хидрофорот и веќе немаше вода. Не можеше ништо сам да направи во тој прв обид. Своевремено христијаните се плашале од турците, па ги граделе манастирите на високо во карпи и камен. Но вековните згради преживеале и војни и кризи. Неа преживеале само човековата неодговорност. На само два дена по Божик, во 1990-та, се запалило источното крило од конаците. Станко и неговите колеги тогаш немале хеликоптери. Морале со голи раце да ја спасуваат црквата. Сликата што ја видов не тогаш и сегашната слика е потполно иста, потполно идентична. За разлика што тогаш беше фатена и црквата, почна да гори и црквата и мораше со снег да се гаси. Значи, еден од колегите се качи на скалата. Вангел Димовски е херојот од тој пожар. 38 години е пожарникар, но никогаш нема да ги заборави пожарите од Трескавец. Јас бе тој, например, што се бе качен на скалава, на црквава, имаше еден чуш ватено, го открив од джерамидите и колеги ми подаваја во шлемоите снег и со раце. Со колегите го гасевте практично? Да. Кој да ги штити манастирите? Господ или верниците? Македонската православна црква или институциите? Додека го слушам вашето прашање, ми дојде на родната многу баби цип килаво детенце. Кога одреден манастир е истовремено и споменик на култура, на некој начин се мешаат, како што рековте, или се прелеваат должностите и обврските. Меѓутоа, независно од сето тоа, ќе мора значи, да се најде модел на заеднички јазик, да се наспроти она што е напишано и теоретски го има, да кажем, во систематизацијата на заштитата. На терен состојбата покажува или го демантира истото, или го ретко се потврдува она што е предвидено во самиот систем. Една од бабиците и Заводот за заштита на спомениците од културата. Според територија, овде е Прилепскиот. Во законот е пропишено што и како тие заштитуваат. Самиот почеток на изработка на еден елаборат, односно во случајов проект за реконструкција на конаците во 90-та година, ние како надлежна установа, значи во склоп на тој проект спаѓаат целокупната, да речеме, опременост на тој конак, значи не само архитектурата. Материјалите кои се употребуваат, тука доаѓа проектот за статика, проектот за електрика, проектот за ППЗ заштита. Значи, сето тоа се предвидува во проектот. Тоа се мерките на заштита кои надлежната установа ги презема за заштита на едно културно наследство.
но едно е на хартија, друго во реалноста. Кога се граделе конаците во 1990-та, проектот го изработил тогашниот СИЗ за станување, во соработка со архитектите од заводот, но вршен ли е надзор при градбата? Дали некој за овие две децении проверил во каква состојба е манастирот? Монахот, доколку имало потреба да не извести за некаков недостаток, ние ќе сме интервенирали во секој случај со увидите да направиме некаква проверка на инсталација, но сме немале такво нешто. Нашите увиди се насочени кон црквата, трпезаријата и магерницата. За овие години многу луѓе поминале низ манастирските порти, а на Голема Богородица овде е празник, но се запрашал ли некој што ако чардакот веќе почнал да го јадат црви или што доколку се запали нешто? Владиката тврди дека се обиделе да го осигураат трескавец, односно конаците, но вредните икони од 17-тиот век, сместени во нив, биле неприфатлив услов за осигурителите. Се започна процесот со разговори со осигурителната компанија ги обија сакарување во Прилеп. Бевме до некој компромис. Почистењето конзервацијата на дел од иконите, престолните икони на распетието 17 век од страна на стручните конзерваторски служби, едноставно ни беше сугерирано дека заради условите на влага и од безбедносни причини да се става да се сместат на сигурни места. Тоа беше монашкиот кунак. Според светогорскиот правилник, иконите и вредните предмети од црквите и манастирите можат да се чуваат во галерии обезбедени адекватно. Тие се нацртани за да ги види народот, а не да бидат скриени под олапи. Во Македонија таков процес на заштита нема. И сушност која изби пожарот, тие 7 минути кои што беа пресуден временски период за да може да се спаси тоа што можеше да се спаси, пред да дојде чадот и огнените пламени јазици, монахот Калист прво на кое што се даде да спасува беа токму овие непроценливи икони и ова ракописи. Градоначалникот Ристевски со своји очи го виде пожарот во Трескавец. Сега ќе го гледа и планот за градба. Ниот проект не само што ќе има елаборат за противпожарна заштита, кој, ете, не дај Боже во вакви случаи, значи никогаш повеќе да не се случи ова. Меѓутоа, доколку би имало вака, навремено би се реагирало и од друга страна да има физичко делување на самите конаци на манастирот. Мора да се почитува тоа во изработката на проектот. Патот до Трескавец е непроводен. Од 8 асфалтиран е само 1 километар. Ако сакав да тргнам по снегот, ќе ми требаше 4 до 5 часа пеш, а не се најде ниту еден јунак да го кандисам на снег да ме однесе со теренски джип до изгореното здание. Патот беше нацртан во планот, но цртежот не помогна во реалноста. Остана некаде околу 8 километри, онај потешкиот дел за доградба на самиот пат. Со тоа верувајте не само што ќе се подобреше комуникацијската врска и можноста за да можете да појдете да го посетите манастирот, исто така тоа ќе значеше многу и во безбедносен аспект токму во вакви немили случаи како што се случи пред неколку дена. Сега сите се загрижени и сите најавуваат дека нешто ќе сменат. Заводот дека ќе работи на елаборат кој ќе опфаќа и заштита. Во овој случај ни е основа тој план архитектонски проект за во 90-та правен, но овој пат ја одиме со измени во делот на армирано бетонска конструкција меѓукатна ќе се става и секаде каде може да се искористи бетон, ние тоа ќе го примениме како превентива да го внесиме одделувањето во покривот. Градоначалникот дека ќе дадат пари за градба. Се донесе одлука по мое барање на Советот на Општина Прилеп во висина од 1 000 000 денари, почетна вредност која ќе помогне околу 15.000 евра околу расчистувањето на опожарениот дел од манастирскиот комплекс. Владиката дека Трескавец нема да биде оставен сам на себе и монахот Калист. Добро е повторно да се седне, да се разговара и да се детектираат оние проблеми кои што на терен покажува дека никогаш може да бидат присутни. Пожарникарите дека никогаш повеќе не би сакале да го гасат. Дај Боже, што велиме, да не гасиме такви вешки. Поврно ништо да не гасиме. Најубаво е совеста на народот да работи. Трескавец на вистина ни го одзеде здивот. Можеше да го снимат целиот за час. А се верува дека некогаш тука постоел храм посветен на грчките богови Аполон и неговата сестра Артемида. Многу писатели пишувале за божествената убавина и мок на манастирот. А мене впечаток ми оставија зборовите на монасите, напишани во брошурата за пелагониските манастири.
Тие велат дека оној што ќе ги допрема на сирските ѕидови, самиот ќе ги наслушне молитвите на илјадниците монаси, ќе ја почувствува Божијата благодет, а во манастирската тишина ќе разбере за мозаикот наречен Трескавец, станувајќи лично камче од него. Сега ѕидовите на Трескавец се врели, чар да го турнат, конаците во пепел, а многу камења, тули и керамиди се расфрлани наоколу. Може ли да се осигура црковен објект, манастир, фреска или икона, иконостас? Честопати од Македонската православна црква велат дека тоа не може да го стора затоа што осигурителните компании не осигурувале нешто што е од непроценлива важност. Меѓутоа, и манастирите, па и црквите имаат делови во кои што се живее, како куките. Па така, дали стопанот треба да го обезбеди својот имот? Или според законот, што се треба да направи имателот на објектот за да го заштити? Каква е грижата и на осигурителните компании? До каде треба да ја стават границата на световното и духовното? Што се може да осигуруваат? Маја Јовановска истражуваше. Мона Лиза е најскапото уметничко дело. Осигурена е на 670 милиони долари. Толку е процената на нејзината вредност во случај ако му се случи нешто ново ремек дело на Леонардо да Винчи. Но не само оваа слика. Точно се знае вредноста на многу стари уметнички дела, направени од раците на врвни уметници. Македонското црковно наследство има непроценлива вредност. Иконите, иконостасите, древните цркви се бесценети, но непроценети. Затоа не се осигурани, оти црквата не знае колку тежи, а осигурителните компании не осигуруваат предмети и објекти од непроценлива вредност. Илузорно е да слика на слика напред 50 и 60 години стои во Лувар обезбедена на милиони долари, а нешто што е наше културно наследство, нешто со кое што ни го зачува моментално идентитетот, стои неосигурано и само, како што кажуваме, зависи од Божја волја или од надворешни фактори. Во осигурувањето постои една изрека и вели се што може да се квантифицира, може и да се измери. Исто така, кога станува збор и за националното богатство. Значи имаме ни институции во земјата што можат да направат проценка на тоа богатство. Прво беше Свети Јован Биворски. За неколку часа конаците и библиотеката беа претворени во пепел. Објектот не беше осигуран, а штетата беше огромна. 5,5 милиони евра. За обнова на манастирот беа собирани донации од фирми, бизнисмени, верници. Во животот има едно правило. Најдобро се учи на своите грешки. Но очигледно врвот на МПЦ не извлече никаква полука. Па се случи Трескавец. За жал, осигурувањето останува топ тема секогаш кога ќе се случи некој штетен настан. И она што е обврска на нас како компанија која си го превземаме е за што поголема едукација на не само на Македонската православна црква и другите институции, туку и на населението во Република Македонија, да го сватат осигурувањето како една инвестиција во сигурни иднини. Под притисок на верниците или проработе совеста, важно синодот на МПЦ свати дека мора да си го заштити својот имот. Поглаварот господин Стефан го нема никаде, ни да изрази жалење, ни да одржи богослужба и да го спомене Трескавец. По синодската седница, ставот го кажа секретарот на синодот и старешина на манастирот Трескавец, владиката Климент. Мораме да осигураме дел од она што може да се осигура, затоа што веќе се доведуваме до прашање кој е следниот манастир кој што може да му се случи ова ситуација. Но наместо да се ја преземе одговорноста, синодот ги обвини осигурителните компании дека тие не прифаќаат осигурување како што бара црквата. Представниците на овие компании го пресметуваат ризикот на осигурувањето и секогаш кога станува збор за икони, фрески, кои што се од непроценливо значење, едноставно не може да се најде заеднички јазик, што се покажа
исто така како една проблематична точка во нашите разговори. Меѓутоа, мислам дека со текот на времето мораме да најдеме начин да го решиме овој проблем. Го поваравме и владиката Тимотеј, кој е портпарол на синодот, но тој беше премногу зафатен за да објасни зошто МПЦ не ги осигурува барем конаците во манастирите, кои се новоградби, немаат голема вредност, а се во функција за развој на манастирски туризам. Манастирските цркви се оставени на монасите. Некаде има само по еден монах кој се грижи за целиот имот. Монаштвото е силата на духовното, но материјалното е во рацете на постарите владици кои управуваат и со имотот, и со парите. Кога раководството на една фирма не си ја врши својата работа, во законот е предвидена казна за злоупотреба на службената положба. Ако синодот беше врвот на една фирма, тогаш државата ќе требаше да поведе истрага за несовесно работење. Но сепак ова е МПЦ, а тие се владици. Во Триглав никогаш не побарале да го осигураат својот имот. Македонската православна црква не е осигурана во нашата компанија, дури немаат воопшто ни контактирано со нашата компанија во врска со осигурувањето на нивните објекти и подвижен или недвижен имот. Во Винер осигурани се неколку цркви. Кои се тие е деловна тајна. Имаме поотделни цркви што прават осигурување кај нас. Скопска епархија или оцела Македонија? Оцела Македонија. И кои се, мислам, нема да ви кажам. Црквата Свети Димитрија во центарот на Скопје е пример од кој треба да учат сите старешини на цркви. Има најсовремено обезбедување со камери и физичко обезбедување. Опремена е со противпожарни апарати, а што е најважно е и осигурана. Со моето доаѓање во храмот, значи како старешина, уште првата година, значи пред 3 години, побарав осигурителна компанија од разбирливи причини, така да најдовне заеднички јазик за една снослива, да не речам симболична сума, да го храмот и храмовите простори, така најбитните работи осигураме од основните ризици, од пожар, од кражби, така од поплави, така тоа е осигурано. Отец Жикица Денковски е свесен дека осигурувањето не може да ја врати историјата, но тоа не се џабе фрлени пари. Ова е од непроценлива вредност на трешката на храмот особено, така да мораме да преземеме одредени чекори за заштита, така и сочувување на ова благо дадено од Бога. Осигурувањето не ги враќа спомените, не ја враќа историската вредност, но ја враќа материјалната и финансиската загуба што е претрпена во случај на штета. Осигурувањето и заштитата на црковното и културното наследство беше тема на коти по пожарот во Свети Јован Бигорски. И тогаш, како и сега, откако се случи најлошото, владиците и првите луѓе на институциите кои треба да го заштитат вредниот имот се префрла одговорноста. Владиката Петар тогаш за код изјави дека во Битолскиот регион се осигурани дел од црквите. Сите се цркви градски осигурани во нашата епархија и ние, ако не дај Боже се случи нешто, секогаш ќе добиеме на то место за објектите како објекти, но не и за иконите или иконостасите. Освен, ете, имаме и еден иконостас во манастирот Свети Наум во Битоло, осигуран и иконостасот. Тој е осигуран некаде на околу 200.000 евра. Лекција за заштита на црковното наследство пред неколку години ни одржа Кралската академија на уметностите во Лондон, кога во 2009 таму беа изложени 8 икони од Македонија кои потекнуваат од 12-тиот и 14-тиот век, мораше да бидат осигурани и цената достигна 10 цифри. Беа испратени така што прифатија организаторите да ги осигурат она како што ние кажавме дека тие вредат. Значи, ние кажавме дека секоја тие икони вредат по 10 милиони евра. Што се може да се осигура во една црква? Осигурителните компании може да направат полиса за сите фрески икони, иконостасот, а прво треба да се направи проценка колку се вредни. Вчера имавме исто барање за осигурување на манастир, да? Манастирски конаци. Беа во прашање и дадовме понуда колку тоа ќе ги чини. Многу поевтино, неголи што се собираат. Премијата за осигурување е многу помала од донациите што сега се прават за расчистување на објектот. Но проблемот со години се провлекува. Во тие цркви има повредни или помалку вредни икони, фрески, иконостаси и така. За да бидат осигурувани, треба да имаме проценка на таа вредност кој што ќе ја направат експерти кои што се
специализирани за таа област. Владиците ги бие лош глас, се возат во најскапи автомобили, имаат најсовремени мобилни телефони, богослужат во црквите, а паралелно водат и бизнис со имотот на МПЦ. Но не преземаат ништо за да ги заштитат храмовите, кои се духовни светилишта на сите верници. А тие, верниците, беа првите кои по лошата вест за Трескавец веднаш се јавиат за да помогнат да го возобноват манастирот. Бог и неговата мајка го чувале Трескавец, рекоа владиците од синодот, оти можеше да биде и полошо. Но пари за обнова на манастирот од Бога не можеме да чекаме. Црквите и манастирите ќе мора да се осигураат. Со години, да не речам со децении, трае препирката помеѓу Министерството, заводите за заштита, конзерваторските центри и црквата. Кој е одговорен за културното наследство? Миомир Серафинович ги истражуваше законските решенија, сите членови кои ова го пропишуваат, но како е на терен? Старо наспроти ново. Чија треба да биде грижата за богатото црковно културно наследство? На државата или на МПЦ? Прашање на кои тешко се добива одговор. Државата која е богата со вредни фрески, икони и цркви, очекува прилив на пари од туристи, па тоа наследство беше дел од рекламната кампања Македонија вечна. Macedonia timeless. Но од друга страна, дел од оние значени објекти и артефакти е оставен сам на себе. Ова го тврди и поранешната директорка на Управата за културно наследство Донка Барджиева Трајковска. Таа, заедно со свој тим, посетила 58 локалитети, познати по културното наследство. Направи увид, ги фотографираше вредните места и заклучи, состојбата не е добра. Што се случува со најзначајните? Затоа што доколку тие се наоѓаат во вакво очене состојба, како што ние забележавме додека ги површавме увидот, тие регистрираат нивната состојба, можеме да замислиме какви се другите кои што се наоѓаат во не така пристапни позиции, во мали напуштени села. Но што да се прави кога богатството и вредното наследство е во објект кој припаѓа на МПЦ? Кој и како треба да го заштити? Државата, оти станува збор за национално богатство, или црквата која е стопан? Имаме поделени одговорности и улоги. Реков, улогата на надлежните институции на државата е да се грижи за живописот, за вредностите што се внатре, за ретки икони, за, не знам, за резбите и така натака. Додека другото, а оние кои што живеат таму го користат тоа и ги економски ги, да не кажам, ги експлоатираат. Кузмане Дециден, има закони. Тие треба да се прочитаат и да се применуваат. Убеден сум дека митрополитите и другите надлежни лица сигурно дека го знаат Законот за заштита на културно наследство и дека следат. И таму пишува за што се грижи државата како културно наследство, а за што се треба да се грижи собственикот, корисникот или оне што живее во тие објекти. Неговата колешка Барджиева има поинакво мислење. Законите некаде се нејасни, некаде не се спровеле, но сепак одговорноста ја лоцираше во државните органи. Тие, односно Министерството за култура, треба да го направи првиот чекор. Грижата помалку лежи нормално и кај имателите. Затоа што како секој имател и домакин мора да се грижи за она кој што е негов. Меѓутоа, во конкретниот случај, кога ќе се прогласи нешто за културно наследство и за спомениот на култура, грижата дефинитивно и одговорноста е во Министерството за култура. Законот налага да се изврши револоризација и категоризација на културното наследство, за да се знае кое дело колкаво значење има. Програмата за револоризација ја носи Министерството за култура. До сега Министерството за култура нема донесено програма во која што би требало да бидат вклучени барем најзначајните споменици на култура и истите тие револоризирани, категоризирани и со утврдена заштитна решенија. Ниту еден манастир не е ставен под заштита како прв степен, како споменикот? Ниту еден. За да ги провериме наводите на Барджиева, пративме прашања до Министерството за култура. Едно од нив беше, каде може да се најде правилникот за валоризација и категоризација на културното наследство и дали е извршена категоризација на наследството. Побаравме и некој пример, каква категорија добил некој објект или артефакт според тој правилник. Без конкретни детали, одговорот беше. Во Законот за заштита на културното наследство утврдени се две категории на културно наследство – значајно културно наследство и културно наследство од особено значење. Во рамките на оваа категорија определени се две подкатегории.
од големо значење и од исклучително значење. Правилникот за валоризација, категоризација и ревалоризација може да се најде на веб страницата на Управата за заштита на културно наследство. По пожарот во Трескавец се обидовме за темата да добиеме одговори од Националниот конзерваторски центар, но таму ни кажа, одговорите да ги бараме во Локалниот конзерваторски центар и Управата во Прилеп. Потоа Барджиева ни објасни дека голем дел од националните вредни артефакти се подгрижа на локалните институции. На тој начин повторните институции ги задржуваат објектите на кои што им се доделени според територијалната подобна. Меѓутоа, знаете што, од дневно политички аспект може тоа да има некаква смисла сега. Тие институции да останат со, да бидат тие културни добра на нивна територија и да се грижат, иако во услови на отсутство на стручен кадар. Меѓутоа, гледано малку по-далекосечно, не остануваме без културно наследство кое што од исклучително значи. Од Националниот конзерваторски центар патем ни кажа дека по пожарот во Трескавец никој ниту им се јавил од Прилепската управа, ниту пак побарал помош. Кога тие го кренале телефонот за да прашаат каква помош од Скопје му треба на Прилеп, добиле одговор. Ако треба нешто, ќе кажеме. Вината за Трескавец не можеше да ја посочи ниту директорот на управата Паско Кузман. Полицијата треба да си сработи. Другото е нагаѓање. Никој не сака да направи пожар, но се случува тие работи, не грижа. Веројатно има некоја не грижа, како што вие велите, но јас не можам се да кажам која таа не грижа, затоа се испитува, се вршат истражувања, МВР или така натака. Тие ќе кажат кој е виновен, кој не е виновен. Но полицијата постојано има обврски со црквите и заштитата на вредните икони. Не со истраги за пожари, туку со честите кражби во црквите. Од нова година до денеска, според полициските билтени, обиени се и ограбени 15 цркви. Главно сега се крадат пари од иконите или вредни работи од црковниот инвентар. Ова е LCD телевизор кој двајца краци го спакувале од градската црква во Кичево, а украдените црковни пари ги сокриле под керамида. Сакале да се вратат по нив, но полицијата ги открила и уапсила. Но подобро е да украдат нов телевизор од дневната соба на попот, отколку да исчезнат вредни икони стари и по неколку века. Аланската зима токму во Струшко, а рамиски групи носеа вредни парчиња црковно-културно наследство. Така беше и во Луково, а кога беа фатени двајца краци, судењето заврши со нивно ослободување. Голема е загуба за културата и за богатството на Македонската православна црква, но исто така и за македонскиот народ и воопшто за македонската култура, бидејќи се однесени, како што рековте, може би над стотина икони во последниве неколку години. Дури некои беа, како што е случај со Луко, беа фатени арамиите, судиите ги ослободи. МПЦ не може да ги покрие, односно да ги насели сите цркви и манастири, поради што и објектите и вредните икони остануваат небранети пред краците кои работат по принципот земи и носи. Многу манастири и цркви по слабо населените села се празни и се отвараат од црковен именден на именден. Од Министерството за култура се јасни. Што се однесува пак до недвижното културно наследство од сакрален карактер, за него, од аспект на физичката заштита на објектите, се грижат имателите на културното наследство, додека од аспект на валоризираните вредности на културното наследство, се грижат надлежните установи во државата. И тука е таа нелогичност. За објектот треба да се грижи да го чува МПЦ, која очигледно нема можност, ниту потреба, од тоа да монасите и поповите ги тренира и да прави стражари од нив. А затоа внатре треба да се грижи управата. Е сега замислете, црква без поп со обична заклучена порта, а со вредно културно благо под зидовите. Оставено е само на себе. Барджиев оценува дека државата последните години, наместо да го сочува културното наследство, се сврте на новото, пред се на градбите на Скопје 2014. Кога е промотиран проектот Скопје 2014, стана јасно дека културното наследство се запоставува за сметка на новите објекти. Проектот Скопје 2014 дефинитивно има идеолошка позадина, идеолошка основа, која е штетна и погубна за заштитата на културното наследство. Она што го прави владата, конечно ќе стигне до една разумна мерка, па ќе престанат и ќе се свртат на вистина кон она што значи вистинска вредност и вистинско идентитетско препознавање на македонскиот народ во нашето културно наследство. Грандиозниот проект во центарот на главниот град ќе има и заштита и обезбедување,
наспроти културното наследство. Но тоа според Кузман не е спорно, бидејќи опфатено со друг закон. Овие се под законот за споменици и спомено обележија и како такви, тие се имат посебен третман, споменици и спомено обележија, има за тоа посебен закон. И зато тие, како и сите споменици и порано, се стават на тој список за заштитени споменици и спомено обележија, за кој што се грижи Министерството за култура и надлежните општини. Дека на објектите и спомениците од Скопје 2014 се гледа сериозно, покажува и осигурениот транспорт на статуата Воин со конј. Кога се транспортираше од, мислам, од Загреб за Скопје, пошто беше во делови пренесувана, да се направи осигурување на деловите во транспорт. И на Кузман, и на Барджиева, интересот им е заштитата на културното наследство, но и на двајцата, политичарите им лепат политички етикети. Било да го бранат или да го напаѓаат системот за заштита на културното наследство. Тие секогаш се обвинувани од оние што не мислат како нив. Министерството ова го знае, меѓутоа го толерира. И тука се мешаат многу често дневнополитички и партиски интереси и доведуваат до таква ситуација очајна како што не е со културното наследство. Многу лесно е во моментов да ги скористи приликата на несреќава и да напаѓаш све живо и диво. А да не гледаш ти што си напредо, да си бил ти таму. Дали се политички мотивирани ваквите обвинувања? Исклучиво политички мотивирани, али се користат стручните ситуации и стручните состави и све што е како културно наследство, тоа е најподатливо за да се искористи. Јас да бидам професионалец и да реагирам на она што оваа политика не го прави така како што треба и не се однесува адекватно и професионално кон нашето културно наследство. Тоа сум го правела и дека сум била вработена и сега кога сум во невладениот сектор. На крај останува државата да побрза и да го најде рецептот за спас на наследството. Додека да се донеса категоријата дека се утврди, додека се донеса тие решени на заштита, ние навистина можеме да останеме без културно наследство. Еве го најзначајното постојано ние не исчезна пред очи. Но нема да може сама. Државните представници ќе мора не само на зборови, туку и на иста маса со МПЦ да го напишат рецептот. Навистина е потребно да се седни на највисоко ниво, да се направи еден таков документ по кој што точно ќе се распределат врз основа на законските прописи, ќе се распределат одговорностите на едните и на другите и за натака да се знае, ево, при ваквите ваши прашања да знаеме како да одговориме. Кој е крив? Чувството да се биде во манастир, манастирски комплекс, макар и во дворот, е навистина чудесно. Но ако Бог може би испрати порака на Македонската православна црква дека треба да го штити својот имот, а на државата да се грижи за националното културно наследство, може би ни даде порака и нам, верниците, да се грижиме за она што го користиме и за она во чија убавина уживаме. Ви благодариме што и вечерва бевте со кот.